Оваа акција или овој проект „Биди медиумски активен“, со кој што заедно со делегацијата на Европската Унија во нашата земја ја одбележуваме Европската недела на медиумската писменост, само покажа дека навистина има многу потреба и интерес младинските теми, темите на младите до 18 години, посебно на средношколците, да се најдат во традиционалните медиуми и да се зборува отворено за тие теми, да им се даде простор и глас на средношколците да зборуваат за она што нив ги притиска. Ние имаме одредени наши мислења што им се случува во нивното секојдневие, но темите кои што ги добивме, навистина можеме да кажеме дека имаме можеби и делумно погрешно мислење. Темите и нивните грижи се многу различни и тоа е многу очекувано, бидејќи имаме еден голем генерациски гап. Но мислам дека со оваа акција и со сѐ она што Институтот, но и делегацијата на Европската Унија и со желбата на МОН да ја воведе медиумската писменост и дигиталните вештини во образованието, ќе дадеме еден простор и ќе ја турнеме уште повеќе, ајде да кажам, желбата и потребата да што побрзо сите овие теми влезат во образованието, но и да дебатираме и во медиумите за она што е потребно за младите и да им дадеме нив и глас.